Мојата приказна е почна негде пред 300 години. Да, ние сме фамилија што ден денеска се уште одледуваме овци. Собствено производство е. Бевме дел од менеджерите на стожарство Богданци до 2014. 2014 ова е мој проект лично. Богданско овчо сирење, фарма Гого е зелка фирмата, за окружен протест на производство. Собствено стадо, собствени овци, сета контрола од почеток на молзење до крајен производ е моја. Ова е приказна од 2014, значи 9 производни години. Ова е 10-та година која сме присутни на пазарот. Произведуваме само еден производ, овчо сирење, и тоа беше моја иницијатива да се концентрирам на еден производ кој ќе биде квалитетен и препознаен на пазарот. Се уште сме далеко со, да речем, препознавање или општеството е далеко од една култура на купување на здрави производи. Секој пат се уште е пред се цената најбитна. Значи, јас се надевам дека во иднина малко нешто да ќе се подобрат во тој дел. Инако производот на локално ниво, Богданци Гергилија е во моментот доста препознаен и фала Богу до сега се продава без некој поголем проблем. Во моментот, значи, специфично е тоа што е произведено во една од најтоплите региони на Македонија, каде што наставно ние немаме преминот зима, пролет, мислам, најверојатно Македонија веќе тоа, али ние долги години имаме директно од зима премин во лето. Така да ова сирење се разликува од другите по тоа што има еден специфичен, малку по-кисел вкус заради по-високи температури и заради техниката на работа. Јас го одржавам тој, значи имаме муштери што викат ова е најдобрија муштери што викат, што е нормално. И во глобала се трудам да биде квалитетот и значи самиот производ, вкусот да биде ист низ годините. И тоа се должи на по-суф терен на испаш. Значи производството во, значи оваа година има малку пат, имаме проблем со работна рака, тоа е факт. Никој не може, значи сите имаме проблем, сите сточари имаме проблем со работна рака. И најверојатно ќе паѓам. Значи ние, јас произведував негде околу од 29 до 31 тон млеко годишно, негде 7 до 8 тона сирење се тие. Оваа година, значи, пошто имаме екстремно лето, 20 јуни завршив, значи го прекинав производство на сирење и негде околу 5 и нешто тона и до 26 тона стигнаваме производство, што е пат. Значи, јас и мислам дека во наредните години уште ќе одиме. Па може би јас нема да ја завршам, а да продолжи, не знам. А зашто? Па имаме проблем, значи сам човек колку може да изработи, ќе пробаш. Една година, две години, три години, ќе дадеш и повисока плата. Значи плата на овчарите поминава некои 1300, 1400, 1500 евра. И тука веќе ние сме на работна рентабилността, дури они по-добро заработуват и од нас. Така да веќе иде моментот дека што треба добро да размислиме дали можеме понатаму или не. Сега тука е нормално, државата не е уште многу далеко од вистинската поддршка. На пример, јас имам многу прост пример за тоа. Во Швајцарија инкомот на едно фамилиарно стопанство земјоделско сточарство на од субвенциите, приходите му е 30-35%. Во Македонија не сме стигнени ни до 5%, 6%. И сега, например, некој каже, ама дава државата, точно? Е, не гираме. Ама, уште е многу малку за да стигнеме на некоја ниво. Дека што треба да бидме и има проблем во обштеството, мора да научи македончето да си го сака својот производ. Дури и најлошиот наш производ е подобар од увозниот.